Дневникот на регионалната О2 телевизија ќе гледате. Зголемен број на довезени патници на Охридскиот аеродром Свети Апостол Павле. Одржана едукативна работилница за користење средства од ИПАРТ програмата. Општина Охрид објави конкурс за бесплатни курсеви за невработени лица. Джип авантура за посетители од Словачка. Привршува снимањето на филмот Дедо и внук. Ова се дел од настаните кои ги обработувавме. Покренив избор на вестите од светот и спортот. Започнуваме со трите настани кои го одбележаа денешниот ден. За 33% изголемен број на патници на Охридскиот аеродром во 2016 година. Привршува снимањето на филмот Дедо и внук. Предвремени парламентарни избори во Косово. Добар ден. Прв дневник на регионалната телевизија О2. За 33% е поголем бројот на довезени патници на Охридскиот аеродром во 2016 година во споредба со 2015 и за 104% поголем во однос на 2014 година. Градоначалникот Никола Бакрачевски истакна дека се очекува овој број да расне од година во година според најавите од туроператорите. Зголемен број на патници на Охридскиот аеродром Свети Апостол Павле. Генералниот директор на ТАФ Македонија Алпер Ерсој истакна дека оваа сезона се очекува 183 лета со 30.000 патници. Епсој додаде дека во 2010 година имало 36.000 патници, а од јуни годинава ќе почнати чартер летови од Полска. Намерата ние да го промовираме Охрид на секоја конференција што поврзана со туризмот, постојано ја рекламираме Македонија, особено Охрид, бидејќи веруваме дека Охрид е бисерот на Македонија и со нашите активности очекуваме да се зголеми бројот на патници до 200.000. Градоначалникот на општина Охрид Никола Бакрачевски истакна дека зголемен е бројот на воздухопловни операции во текот на 2016 година во однос на 2015 за 36%, односно дури за 76% во однос на 2014 година. Исто така, бележиме раст на бројот на вкупниот број на довезени патници на Охридскиот аеродром, кој што во текот на 2016 година беше дури за 33% поголем во однос на 2015 година и дури за 104% поголем во однос на 2014 година. За очекување дека ваквиот тренд на пораст на бројот на гости и пораст на број на воздухопловни операции кон Охридскиот аеродром ќе расте од година во година. Туристичкиот работник Касим Меджедович истакна дека продолжува трендот на букирање и покрај моменталната политичка ситуација. Нема никаква препорака да не се патува во Македонија. Букирањата се навистина во поголем број во однос на минатата година, така да се надеваме дека тој тренд ќе продолжи и дека ќе си ја сработиме работата за која што сме дале придонес до сега. На 2 јуни се очекува на Охридскиот аеродром да пристигнат туристите од Полска. Врз основа на објавениот јавен повик за доставување на барања за користење на средства од петата компонента на инструментот за предпристапна помош за рурален развој на Европската Унија, кој објавен на 24 април 2017 година. Секторот за туризам и локален економски развој при Општина Охрид организираше едукативно-информативна работилница со цел заинтересираните страни и пошироката јавност да се запознаат со можностите кои ги нуди програмата. Одржана едукативно-информативна работилница за користење на средства од петата компонента на инструментот за предпристапна помош за рурален развој на Европската Унија, која е објавена 24 април 2017 година, а истиот ќе трае до 31 јуни. Нашата пракса е да ги повикаме луѓето воопшто, да им дадеме на обшта информација за тоа кој може да биде корисник, кои се мерките во кои што можат да ги користат овие средства, кои основни услови треба да ги исполнуваат за да аплицираат за користење на овие средства. Тоа се, како што знаете, грантови на овој Европски фонд за развој.
А секако дека за подетални информации во врска и во практична примена и во пополнување на апликативните формулари, бизнис формуларите и сето она што представува една апликација, за тоа секако Министерството ќе организира, јас се надевам, исто така, овој, едукативни сесии. Мицкоски додаде дека програмата опфаќа три компоненти кои ги покриваат земјоделците, правните лица, земјоделски комбинати и задруги, но и физички лица кои обавуваат својата дејност во оваа област. Исто така во склоп на мерката 3.2 има можност за тие кои се занимаваат со селски односно рурален туризам да аплицираат со свои проекти и да добијат грантови. Мислам дека е се уште рано, ама луѓето се сметам се дека се веќе во процес на изработка преку разни консултантски куќи или самите, затоа што се работи за несложена, прилично едноставна ова е апликација, меѓутоа има прилично обемна документација која што треба истите тие да во меѓувреме да ја обезбедат, која што е составен дел на апликацијата. Се надевам дека овој пат ИПАР 2 програмата ќе биде искористена во поголем процент, додаде Мицкоски. Општина Охрид го отвори конкурсот за пријавување на кандидати за бесплатни курсеви за основни познавања од електроструката, основни познавања од машинската струка, кројење и шиење, пекари и сметководители за невработени лица од Општина Охрид. Со цел стимулирање на социјалната интеграција на невработените лица и подобрување на нивните квалификации за едно вработување, Општина Охрид согласно годишната програма на Одделението за локален економски развој за 2017 година, во која се предвидени активни мерки за подобрување на конкурентноста на пазарот на трудот, распишува конкурс за спроведување на бесплатни курсеви за основно познавање од електроструката, основни познавања од машинска струка, кројење и шиење, пекари и сметководители. Предност за пријавување на овие курсеви имаат лица кои се со статус на невработени лица во Агенцијата за вработување на Република Македонија, евидентирани како лица кои активно бараат работа. Кандидатите кои се пријавуваат на конкурсот треба да ги пополнат потребните образци поставени на интернет страницата ohrid.gov.mk. Со пријавата потребно е да ги достават следниве документи: потврда дека е невработено лице, изјава за лични податоци, изјава потпишана од кандидатот дека доставените документи се вистинити и дека истиот не посетува таков курс од друга институција или фирма. Потребните документи кандидатите треба да ги достават најдоцна 15 дена од денот на објавување на конкурсот на адреса Општина Охрид, улица Димитар Влахов, број 57, Охрид, во затворен коверт со назнака: конкурс за пријавување на кандидатите за бесплатни курсеви за невработени лица од Општина Охрид или во архивата на Општина Охрид. Документите на кандидатите кои се некомплетни и ненавремено доставени нема да бидат разгледувани. Движењето БЕСА преку својот представник Амир Елези му порача на Зоран Заев дека редефинирањето на Македонија е услов партијата да влезе во коалиција со СДСМ. Një politikë është se ende nuk kemi mandat ardhëm. Thonë të presim që kryetari shtetit të japë mandatin kryetarit në SDM-s dhe atëherë të vinë me një ofertë për lëvizjen BESA që t'jenë pjesë si proklamojnë se duan të na kenë në qeveri dhe në atë moment ne do vendosim atë çfarë është më e mirë për shqiptarët dhe për popullin shqiptar në Republikën e Maqedonisë. Ne do bëjmë një debat mbrendshëm me antarësinë, por sigurisht se vendimi edhe do merret në instancën më të lartë, ajo është Këshilli Qendror i Lëvizjes BESA, gjithnjë duke pas parasysh qëllimin e vetëm, i cili është të ndryshojë dhe të reformohet sistemi këtu. Por çfarë kemi ne si kushtet që përmendet ju dhe si kërkesa? Po, kemi redefinimin. Gjithashtu kemi edhe atë që ne nuk e ndajmë krimin bazë të etnis. Ne themi jo përfaqësuesve të inkriminuar BDI që të marrin pjesë dhe të na hiqen sikur janë reformator. Ne themi po, marrveshja duhet të jetë transparente për publikun dhe opinionin dhe afatizume në kohë dhe ajo që është edhe më e rëndësishme, ndoshta ndryshimi më rëndësor për shqiptarët në Republikën e Maqedonisë, redefinim. Програма има, ке има и гаранции. Веднаш да има и мандат, се вели во денешното сообщение на СДСМ. Во продолжение на сообщението се вели, граѓаните и целата домашна јавност, како и меѓународната заедница, отворено и јасно се запознаени со програмата на новата реформска влада, која што ја гарантира унитарноста на Македонија, работа според Уставот и евроатланските интеграции. Парламентарното мнозинство е подготвено да ја реафирмира пред јавноста и пред Ѓорги Иванов програмата на новата влада и тоа ќе го направи.
секое спречување на мирен трансфер на власт и секое попречување на легитимното парламентарно мнозинство да формира влада е противуставно дело кое е казниво со закон. Укажуваме дека е необходно сите да се вклучат во демократските процеси за напредок на државата, се додава во сообштението на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. 99% од потребните услови за престојниот куп на УЕФА се исполнети или се во завршна фаза. Арената Филип II е подготвена и ја доби оценката добар, но до 8 август, кога манифестацијата треба да се одржи. Сме во состојба да ги подигнеме условите уште едно ниво повисоко. Ова денеска го сообшти директорот на акционерското друштво за изградба и стопанисување со стамбен и деловен простор Цветко Грозданов, отфрлајќи ги како спекулации неосновани обвинувањата од градоначалникот на општина Центар Андреј Жерновски дека на арената Филип II се вршат незаконски дејства и дека одржувањето на купот е доведен во прашање. Нашата институција направила одредени трошоци. Денеска сум доведен до крај да кажам дека после овој прес ние, како институција од тука, размислуваме на градоначалникот Андреј Жириновски му поднесеме кривична пријава за доведување во заблуда нас, поточно нам, како институција и мене како менеджер на самата институција. Доколку не постапам согласно законите, ќе има можност било кој да укаже на тоа дека секторот градба, поточно раководителот на секторот градба, и јас како менеджер на институцијата сме направиле одредена штета на самата институција, со тоа што сме направиле одредени трошоци, а проектот кој што сме го предвиделе или програмата кој што сме ја зацртале не сме остварили, и би можел да следи тужба до нашата институција од било кој граѓанин на Република Македонија. Од тие причини, разговарајќи со вработените тука и со нашиот правен сектор, одлучивме да поднесиме кривична пријава за градоначалникот Андреј Жириновски и локалната самоуправа на општина Центар. Општина Центар испрати реакција по денешната пресконференција на директорот на акционерското друштво за изградба и стопанисување со стамбен и деловен простор Цветко Грозданов, кој најави кривична пријава за градоначалникот Андреј Жириновски. Во продолжение на реакцијата се вели, поиќе државно предпријатие и решение за градба треба да добие од Министерството за транспорт и врски, а не Обштината. Издаденото решение за теренски терени од Обштина Центар е поништено, бидејќи поик е во целосна собственост на Република Македонија и решенијата ги издава Министерството за транспорт и врски, а не Обштината. Проблемот се јавува кога по поништувањето на одлуката за донесување на деталниот урбанистички план за ова подрачје за добивање решение за теренски терени е потребно претходно да се одобри архитектонско урбанистички проект за кој акционерското друштво за изградба на деловен и стамбен простор од значење за Република Македонија не е подготвено со техничка документација и Министерството за транспорт и врски не може да им го издаде бараното решение. Проблемот не е во Обштина Центар, туку во бавната реакција на акционерското друштво објаснува Обштина Центар. Здружението Офроуд од Охрид за посетителите од Словачка организираше джип авантура. Охридскиот офроудери на словенечките колеги им ги представиле природните убавини на Охридскиот и Мариовскиот регион, низ планинските висови и рамнини, езера и автентични села. 20 члена група туристи од градот Мартин од Словачка, влюбеници во офроуд авантурите, деновиве на покана на Сдруженијето Офроуд Охрид, беа во посета на Македонија. За земјава слушнале првично од колегите од Охрид, до кои патуваат голема благодарност. Тргнале од Словачка, во Србија, Македонија, па Албанија, Црнагора, пошто се враќаат назад во Словачка. Каде до сада стварно, никад у животу нисам видел овакве прелепе разгледе, погледе и менталитет луѓе.
До сега никогаш во животот не сум видел вакви преубави пейзажи и гостопремливост кај луѓето. На сите нас најмногу ни се допадна македонската традиционална храна, која е одлична. Овдека се е толку опуштено, не како кај нас брз начин на живот и поради тоа ќе се вратиме повторно. Сакам посебно да му се заблагодарам на Александар Илоски од Offroad. Охрид, кој не покани овде во Македонија, ни даде поддршка и ни ја покажа убавината што вашата земја ја има. Словачките влюбеници во авантурата и офроуд возењето за прв пат престојуваат во Македонија и се воодушевени удобовините на нашата земја. Посетили смо Маријово, целу област смо прошли. Офроуд делом преко села Зовика. Ова ни е прв пат да ја посетиме Македонија и ни даде многу причини да се вратиме назад. Ги посетивме Маријово, ја поминавме целата област, а го посетивме и селото Зовик, каде имавме прекрасна вечера. Такви места не можете да најдете на ниедно друго место. Освен тоа ги посетивме и Охрид, возевме околу езерото и сигурно ќе продолжиме со дружење со Офроуд клубот од Охрид и се надевам дека тоа ќе трае со години. Од клубот Офроуд Охрид велат дека ова е само почеток на добрата соработка со клубот Offroad Мартин од Словачка, која во иднина ќе се продлабочува. Тие посебна благодарност упатуваат до локалната самоуправа и до градоначалникот на Охрид Никола Бакрачевски, кои помогнале во реализацијата на оваа активност. Снимањето на македонскиот долгометражен филм «Дедо и внук» на охридскиот режисер Илја Пиперковски влегува во завршна фаза. Екипата на регионалната одва телевизија денеска имаше можност да присуствува на снимањето на една од сцените. Шо е? Шо? Митко, кај кажу. А шо започна? Да го видам, не треба. А зе си така? Де ти кажу? Што ти иде? При крај снимањето на филмот «Дедо и внук» на охридскиот режисер Илија Пиперковски. Режисерот Пиперковски, кој овие денови ги опиша како најубави во неговиот живот, истакна дека досега се оди според планот и проекциите. И многу се радувам да ви кажам затоа што имаме многу добар материјал, интересен концепт, интересна замисла за тоа како сакаме да го прикажеме Охрид како град. И сега сум и тажен на еден начин затоа што доаѓаме при крајот на самото снимање. Ама ни доаѓа еден друг период, постпродукција на самиот филм и се надевам дека ќе имаме успешен македонски филм. Филмот финансиски го поддржа Агенцијата за филм на Република Македонија со 16 милиони денари, а вкупниот буџет е 20 милиони денари. Навистина ми е секогаш огромно задоволство, дури како што често милувам да кажам, празник, оној ден и деновите кога се снима и се создава ново македонско филмско дело. Познавајќи го Илија, познавајќи екипата, продуцентот Огнен Антев, Антов, јас навистина верувам и се надевам дека ова ќе биде едно квалитетно и успешно филмско остварување. Ова е комплетно охридски филм, односно Помирно лето. Ова е прво филмско остварување целосно реализирано во Охрид од охридски режисер. Да им се заблагодарам на сите кои што ги сретнуваме по улици, ни помагаат, ни отворија врати за снимање, ни помагаат на било каков начин. Дали е тоа со поддршка, дали е тоа со отварање на врати, дали е тоа со нивните кајчиња. Бескрено благодарам на граѓаните на Охрид што за прв пат овозможија снимање од почеток до крај да биде пиц-пец. Според најавите, филмот премиерно ќе биде прикажан во Охрид во месец февруари идната година. Во дневникот минути за спортот. Во просториите на Ракометната Федерација на Македонија денеска беше извршено извлекување на полуфиналните двојки за Купот на Македонија. Охридските ракометери во полуфиналето силите ќе ги одмерат со Еврофарм работник.
Вардар и Металург ке ги одмерат силите веќе во полуфиналето од Купот на Македонија. Ова е резултатот на денешната ждрепка што беше извршена во просториите на Ракометната Федерација на Македонија. Ракометарите на Вардар поради европските настапи ја немаат завршено четвртфиналната група, но тие се апсолутни фаворити против Борец и со евентуална победа ке треба да играат против Радовиш. Со триумфи на двата надпревари, тие ке се изборат за полуфиналето против Металург. Работник во второто полуфинале ке ги одмери силите со Охрид, дуел што според квалитетот ке биде во сенка на пресметката меѓу Металург и Вардар. Final Four турнирот од Купот на Македонија ќе се одржи во Битола на 20 и 21 мај во коорганизација на Ракометната Федерација на Македонија и на клубот Еврофарм Работник, кој за прв пат во својата историја ќе биде дел од битката за трофејот. Што се однесува до женскиот куп на Македонија, завршниот турнир ќе се одигра во Скопје на 19 и 20 мај, а домакин ќе биде Металург. Фаворитот Вардар ќе се сретне со тимот на Гевгелија, додека Металург ќе ги одмери силите со Прилеп. Во дневникот на одва следува временската прогноза. Во Македонија времето денес претежно сончево со појава на локална облачност и топло време со пораст на дневните температури. Ке дува до умерен југоисточен и југозападен ветер. Максималните дневни температури ќе достигнат од 17 до 29 степени. Во петок умерено облачно време со сончеви периоди и топло време со пораст на температурите. Утринските од 8 до 17 степени, додека пак максималните дневни ќе се движат од 20 до 32 степени. Со напомена дека попладне во североисточните и источни предели постојат услови за развој на нестабилност и локални врнежи од дожд. Во сабота и недела претежно сончево и надпросечно топло време за овој период од годината. Во сабота максималните температури од 23 до 35 степени, додека па во недела ќе се движат од 20 до 32 степени. Во понеделник повторно дестабилизација на времето. Предпладне претежно сончево со локална облачност, попладне нестабилно со врнежи од дожд и температура од 19 до 31 степен. Почитувани, на регионалната телевизија ОДВА го следевте првото издание на Дневникот. Имајте пријатно попладне со програмата на ОДВА телевизија.